Шарени револуционери, почитувани граѓани. Повеќе од два месеци цела Македонија протестира. Повеќе од два месеци сите заедно покажуваме дека знаеме и дека можеме да се избориме за слободна и демократска Македонија. Режимот е на колена. Бетонот им го пукнавме, ги одложија изборите криминални што сакаа да ги спроведат на 5 јуни. Ја повлекоа и аболицијата на Иванов. Си отиде и кумот Ставревски. Нивната кула од стиропор почна да се распаѓа. И тој виде дека се лудаци и дека тоа што го прават е ненормално. Виде и тој дека не може да купуваат чоколада, а да немаат пари за леб. Вчера вечер имавме сите прилика да го видиме бедното излагање на фикусот Иванов. Му напишале говор, го фатиле за уши, а тој сиротиот не можеше ни асално да го прочита. Баш заради тоа не заслужува да се нарекува претседател, туку слуга и марионета на ВМРО-ДПМНЕ. Шарената револуција постојано реди победи. Бараме да прекине прогонот кон сите оние што се дел од Шарената револуција. Бараме Уставниот суд во најбрз временски рок да се произнесе за уставноста на специјалното јавно обвинителство. Младите ги осакатија. Прават се, само за младите ништо не. Во Охрид најактуелен е проблемот со иселувањето. Само во последните 5 години, секоја година над 1000 млади ги напуштаат своите домови и го бараат своето чаре по белиот свет. Ги напуштаат своите домови, одат во Америка, во Германија, во Шведска и каде ли уште не, затоа што нивната татковина не им дава шанса за работа. Моментално во Охрид не работи ниту една фабрика. Тоа е жалната слика за младите во Македонија. Студентите живеат во хорор услови. Деновиве може да видиме како на шверцерски начин пробуваат да спроведат избори за СПУКМ. Тоа е студентскиот парламент кој 10 години не прави ништо за проблемите на младите. Затоа, на 30 јуни, младите ќе го изразат своето незадоволство преку бојкот на изборите за студентскиот парламент. Тие ќе испратат најсилна порака до сега, а тоа е дека нема повеќе да се дозволи претставниците на младите да бидат партиски полтрони и наместо младинско тело, студентскиот парламент да биде партиски комитет на ВМРО-ДПМНЕ. И средношколците и студентите се веќе свесни и будни и нема да дозволат да бидат експериментални глувци на лудите идеи на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. Ни ја земаа сегашноста, но нема да дозволиме да ни ја земат иднината. Ние сме тука за да обезбедиме подобра сегашност и посигурна иднина. Никој не може да не уплаши со ниту една закана. Не може да ни пропадне нашата енергија и нашиот мотив. Затоа, од тука, од Охрид, денес им порачуваме за да знаат: додека нема правда, нема да има ни мир. Нема правда, нема мир. Нема правда, нема мир.